Следниот понеделник стартува Австралија Опен. Отвореното тениско првенство на Австралија се одржува секој јануари во Мелбурн. Тоа е првиот од четирите Гренд Слем тениски турнири во годината. За прв пат се одржува во 1905 година. Како и другите три Гренд Слеми, на него учествувале најдобро рангираните тениски играчи, а самиот турнир го носел името Шампионат на Австралија, сѐ до појавата на отворените првенства во 1968 година. Најпрво натпреварите се играле на трева, но поради опасноста од тоа турнирот да падне во заборав, тој е преместен во Мелбурн Парк на нови терени и оттогаш се игра на тврда подлога. Бидејќи се одвива во летниот период, отвореното тениско првенство на Австралија е познато по многу топлите денови и високите температури. Минатата година првиот светски рекет Новак Џоковиќ беше победник на отвореното првенство на Австралија, откако во финалето во Мелбурн го совлада Енди Мареј, меч кој траеше 2 часа и 40 минути. Организаторите на отвореното првенство на Австралија, првиот тениски Гренд Слем во годината, објавија дека го зголемиле наградниот фонд за учесниците на турнирот, како и за победниците.